Добар ден! Јас сум Сања Евтиджиоска! Јас сум Елена Мискоска! Јас сум Михаила Аджиоска! Опсата! Жива, жива! Бујте, люди! Здраво, Македонијо! Ха! Е, па сега ние вака, прво да ви се представи, не? Мене ми е викат Мустајче! Во овој трупецот тука до мене го викат Шајче! Е, па во овој толчникот одавде ти го викат Крстајче! А! Со еден момент што ми се случи со Бајлево. Се станувам така јас и одам на лекар. И му велам на тоа доктора што беше докторището. Докторче, докториште, цели ноќи станувам како играм вудбал, а? Вудбал. И тој ми вели на овие појмес против спијање се. И јас му велам вака, ми се на тоа порив нема, бе не пијам. И тој ми вели, зошто не пиеш? И вака па му одам и му велам, докторче, вечер е винањето. Се ја да ви кажа што ми седе си пред точно една недела и еден ден. Си седа ја во едно друштво, до душа плавуши бе не сите. И една ма другачка вели, знајте ме шо, а бе утре снег ќе врнело. Па друга ма кој се на топоре, не бре, утре 40 степени ќе било. И ја му викам, што се карате? Кој ќе рини снег на 40 степени? Да ви кажам, станувам со бајлинава и пачувам со зуркам. Да! И ме гле, мајка ми ми вика, шо плачеш сире, шо стануваш е денеска? И велам, станувам, школија на горела. И ми вели, е добро да си не, тоа е само сон, а та не зне дека ја зато зуркам. И се шо е дремење? Ами зашто најдов ми ние овде? За музика! Така е! Тачно, идемо! Три! Два! Едно! Сака! Само каже, деде лак се спреба, да се праѓаш и јо си стараш креба. Гради да го... Трета купи цурни! Те и важно, те и те први! Гради да го... Ајде да ти касте, саба се.